Лиценците за ноќните клубови се издавале за само 15 минути, изјави денес премиерот Христијан Мицковски. Жалам што досега сето ова се толерирало. И жалам што луѓето во Министерството за економија, дури и кога ги добивале документите под полна материјална и морална и кривична одговорност, таков е законот, екс официо не ги проверувале. Жалам што за 15 минути за одредена сума надомест се давани овие лиценци. Причина за ова е законот од 2007 година кој е изменет. Во тие измени на законот, документите кои ги доставува правното лице кое што бара лиценца тврди под морална, материјална и кривична одговорност дека ги исполнува условите. Проблемот е што екс официо не се проверени тие документи. Така што овој објект од свои 500 и нешто квадратни метри не може по ниту една основа да биде кабаре. Ни по една основа не може да биде кабаре и да бара лиценца за кабаре. Мицковски најавува законски измени, а во меѓувреме е категоричен. Бидете сигурни дека ниту еден објект кој што не ги исполнува, како што стои според законот, минимум техничките услови, нема да биде оставен да функционира со сиот ризик и критика која што потоа владата ќе ја трпи.